Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите колач жербо. Рецептот го започнуваме со тоа што во тенџере го ставаме млекото. Тенџерето го ставаме на оган. Во садот со квасецот додаваме по една лажица шеќер и брашно. Млакото млеко го додаваме во садот со квасецот. Промешуваме и оставаме квасецот да стаса. Во преостанатиот шеќер го додаваме румот. Во сад за матење го ставаме брашното. Го додаваме путерот. Го вклучуваме миксерот. Јајцата ги кршиме и ги делиме белките од жолчките. Жолчките ги додаваме во садот за матење, а белките ги оставаме во сад настрана. Во садот ги додаваме солта, содата бикарбона, стасаниот квасец и шеќерот со рум. Продолжуваме да го месиме тестото со рака. Поголемиот длабок сад го набрашнуваме. Во него го ставаме тестото и оставаме да отстои 60-ина минути. Во меѓувреме го подготвуваме филот. Во поголем длабок сад ги ставаме мелените ореви. Ставаме и 300 грама шеќер. Го додаваме и мармаладот од кајсии. Мешаме со лажица додека смесата не се соедини. Го вадиме тестото од длабокиот сад и го ставаме на работната маса. Со раце го месиме тестото и го развлекуваме во долгнавеста форма. Со нож го сечеме тестото на три еднакви дела. Со раце го месиме првиот дел. Ги набрашнуваме работната маса и тестото. Со помош на сукалка од тестото развлекуваме кора. Тавата за печење ја намрснуваме со путер. Ја обложуваме со хартија. Со помош на сукалката кората ја ставаме во тавата. Со раце ги формираме краевите на кората. Целата кора ја премачкуваме со фил. Врз филот ја нанесуваме втората развлечена кора. Премачкуваме со фил. Врз филот ја нанесуваме третата развлечена кора. Со раце ги рамниме трите кори за да бидат со иста големина и ги притискаме да се залепат со филот. Со вилјушка на повеќе места ја боцкаме горната кора. Го оставаме тестото да отстои 45 минути на топло место. Ја ставаме тавата во рерна. Печеме 30-ина минути на температура од 200 степени. Чоколадата за готвење ја кршиме на коцки и ја ставаме да се топи на пареа. Додаваме масло за чоколадата да добие сјај. Растопената чоколада ја нанесуваме врз испечениот колач. Со нож целиот колач го премачкуваме со чоколаден прелив. Го сечеме колачот на правоаголни парчиња. Неколку парчиња колач жербо ставаме на чинија за сервирање. Добар апетит!